Почитувани, со секој нов ден на Виделина излегуваат нови докази за катастрофалните последици од 12-годишното владење на Маријан Ристески и ВМРО ДПМН. Во многу наврати досега сме предупредувале дека Ристески неодговорно и популистички ги троши парите на граѓаните. За тоа постојат бројни примери, заради што против проранешниот градоначалник и неговите соработници беа поднесени неколку кривични пријави. На последната седница, Советот на Општина Прилеп донесе одлука да изврши траен отпис на побарувањето од правни лица и самостојни вршители на дејност во висина од фантастични 100 милиони денари или близу 1 милион и 700 илјади евра. Тоа го направи по налог на Државниот завод за ревизија, а со цел да не се создава лажна слика за реалните финансиски состојби на Општина Прилеп. Имено, станува збор за побарување на Општината од фирми кои се избришани од Централниот регистер, а кои Маријан Ристески и неговите соработници не успеале да ги наплатат во периодот од 31.12.2006 година до 31.12.2017 година. Почитувани, од една страна ја задолжувал Општината со кредити, од друга, случајно или намерно, вршел селективна наплата на комуналните такси. МВР и Основното јавно обвинителство во рамките на своите надлежности треба да истражат зошто Маријан Ристески дозволил да пропаднат 100 милиони денари пари од граѓаните на Општина Прилеп. За ваквиот селективен пристап со наплатата на комуналните такси, одговорност мора да има. Новата локална власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, се грижи за секој потрошен денар и покрај наследениот финансиски хаос и долгот од 3,5 милиони евра успеа непречено да ги испорачува обврските кон граѓаните и реализираше серија на инфраструктурни зафати. Ви благодарам.